Отже. Добро дојдовте. Навече расниот настан, кој што е Организација на филозофското друштво на Македонија и со подршка на ЕУ по центарот, го организираме заедно со учениците од Основното училиште Любе Ла. Ова е вечерашниот настан, всушност е мало наш филозофски вовет, утрешниот голем празник, нели и државен празник Свети Климент Охридски. И е, според нашите сознание, прв еден ваков чин во кој што на филозофски начин ќе се зборува за делото на Свети Климент Охридски. И тоа во известна смисла нас ни пристанува представува чест и задоволство што можеме тоа пред нашата интелектуална и поширока заедница да го приопштиме. Накратко ќе ви запознаам со она што всушност вечерва ќе го следиме, бидејќи настанот е пригоден, затоа имаме и пригодна програма. Затоа се погрижија учениците од Основното училиште Любен Лапе. Така на почетокот ќе имаме изведба на кирилица од Владко Стефановски со солистката Лара Иванова и под водство на Жанета Дивјаковска Донева. Подоцна со свои рецитации ќе настапат учениците Дарија Трајковска, Јована Андреева и Петар Митрски. Исто така под менторство на Менче Стојановска. На крајот, она зашто сме ние поводот за ово собирање е предавањето на доктор Дејан Донев, професор на филозофскиот факултет, за основите на етиката на Свети Климент Охридски. Јас не ми должил повеќе, први ми почна да гледам со овој свечен дел. Повеќе. Yeah.
чест на Свети Климент, Климент Охридски, Кирилов ученик, Климент Охридски, просветител Македонски, напишал нова азбука света, кој својот учител име и дал, кирилица да се вика, да го краси словенскиот рој, да биде светла и во најтемните дни, да ги води луѓето кон подобро утре, да се пишуваат книги, песни и сказни, да се остави наследство за следните генерации, и да се гордаат со својата азбука, која за секогаш ги води кон подобро утре и успешни нови. Климент Охридски, Кирилов ученик, Климент Охридски, просветител македонски. Направил школа за сите да учат, животот писмено да им тече, да читаат и пишуваат без маки, да бидат лика и прилика за својот народ, да го учат како со книга и перо, напред да врви, без страх, да го брани својот јазик од секој противрекува и кон. Климент Охридски, Кирилов ученик, Климент Охридски, просветител македонски, и потекнал луѓето, преведувал, им дало што да учат, па и до ден денес, за него песни се пеат, книги се пишуваат, легенди од колено на колено се пренесуваат со векови. Климент Охридски, неговото име за секогаш ќе сјае, како човек што животот го посетил, за секој да има азбука, да биде писмен, да покаже што знае и од каде потекнува. По мракот свети. Ученик на светител Бракјан, Кирил и Методи тој бил. Просветител се словенски, кој светлината ја започна тој. И мракот вечно го тргна од учениците, од очите на учениците свој. Во спомен на својот учител славе, на кој Кирил името му беше. Новата азбука кој тој ни ја даде, името според неговото име ја клад. Кирилица таа почна да се вика. И на место аз, буки веди, се појави нова лика. И се рашири по сите словени там, и ја прифати цилата словенска раја. И на секаде се чу за тој Кирил славен, на кој Охрид му беше брат глад. Тука ги обучи своите просветители, кој подоцна стана на светител. И затоа денес му благодарни многу. Затоа, зашто ни извади од мракот теме, не ги отвори очите наши, за никој од писменост да не се плаши. И денес ми зубриците по Охрид во доцните вечерни часови, ке чуеш тропот од кој страш, не плаши се. Или пак ако видиш човек со пенет брака, тоа е Свети Климент, сите охридјани велат така. Односно на за што сме, како сме и зошто сме овде. Најнапред благодарност, најпрво до филозофското друштво, што би се рекло, нели, колоквијално нас не е нашала, реализиравме едно страшно добро, или ќе реализираме во моментов, пред се една страшно добра идеја, да го отвориме патот и да создаваме традиција за прв пат, нели, кај нас, да по повод Свети Климентовиот ден, премо филозофски аспект, се обидиме да го расветлиме неговото учење од мојот аспект, од аспектот да речеме на етиката, моралниот систем и начинот на оценување, кое што се надевам низ историјата ќе даде на свој голем привонес, големо значење и ќе отвори и бран ќе иницира кај голем број на млади луѓе кои што за понатаму ќе се занимаваат со оваа проблематика, ќе отвори страшно добар пат. Е, сега тоа е и она веселата убавата страна на приказната, меѓуто и она тешката страна на приказната, да го пробивате патот. Малко неблагодарно, меѓутоа што е тука е, неблагодарно затоа што треба да го пробивате лево. Од друг аспект, ме радува, луѓе сме, нели, ме радува тоа што јас би требало да стартувам со тоа и ова нас ме е нашала, нели, идеја да ја реализираме. Во исто време благодарност и до основното училиште Любен Лафа од општина Аеродром, кој што излезе во пресрет со нивниот хор и рецитаторите, односно на двете професорки кои се јавија во служба на
namenili mentori, da ga osbogatat na neki način ova čestvovanje prece, zato što način od nekoj što je formulacijata preko koje što denes izregulame u javnosti i se obidujame da gospodelime ona što go znajeme i verujame deka možeme da debatirame zajednički i sformom dijelu, možno na ovoj način. Je svega od jedna strana, to je ubava работа ne, da si doma među svojite ljudi, to ušte poteško, kada što na svoj kamen treba da je okrbaš silat. Obično velat, kaj da si zove praznici za ovakve nešto, treba da si doma i ubava da si doma. Međutoa, jedno je pokanata, a drugo je realizacijata na istata pokana. Така што во овие половина час плюс минус, ќе се обидам бре моите размисли во делот на Свети Климентовата етика за овогодинешното негово представување и за една ваква беседа, која ќе ги рекол, да ги споделам со вас, а потоа, ако форматот до некои... Морам да се консултирам. Приката, ако дозволим, ќе можем и во форма на дијалог да ја изменим и прашање, говори, односно да продебатираме, но не во класичен смисъл на зборот, спонтан. Иако мојата интенција уште на почетокот беше да вечера говорам за 12-те тези, до кои што сам по себе дојдов, нели, разгледувајќи се Свети Климентовата етика, кои што исто така, може да бидат 20, може да бидат 30, меѓутоа јас срещно или несрещно дојдов до бројката 12, што ме радува. Меѓутоа се одлучив за уште еден, тоа може би за следната година подобро, а ова година многу повеќе за неговите основи, затоа што без основите и релевантно е да говориме за тезите во однос на неговата етика. Генерално, за да навистина се разбере што е, кој е Свети Климент Охридски и што е, која е, каква е неговата улога и улогата на неговата етика во разбирањето, во втемелувањето на разбирањето на универзалноста на етичките вредности, на аксиолошкиот систем од истите, мораме да тргнеме од тезата која што ни е сите нам позната. А тоа е дека културата и незимниот досег зависат и од луѓето, односно од етиката на луѓето кои што се обидуваат да ја создадат. Констатацијата се темели на искуството дека во создавањето на култура, на плото на кое што живееме и кое во поголем дел на Европа, делејќи и писменост и понуди и етика и начин на разбирање на светот. Пример за една таква реализација, на една оваква етика е етиката на постапување на Свети Климент Охридски, за кој е клучен постулатот дека спознавањето на светот е можно и тоа само како манифестација на Бога. Имено функцијата на етиката и етичноста во постапувањето, за да му се припадја на Бога, е повеќе од апострофирана во сите негови дела, барем оние кои што се на македонски јазик, предци и кои што ни се достапни, т.е. читајќи ги сите негови текстови до кои што можеме да дојдеме и во кои на секоја страница може да се препознае суштината на неговото постоење и действување, а тоа е повеќе од јасно. На сите да им укаже и покаже дека, учувајќи ги и верниците и свештенството, дека нема ништо полошо од моралната несвесност и дека таа води во неповрат без можност за воздигнување. Од ова, сосема јасен Климентовиот став дека неморалноста ја смета спротивна на човечкото суштество, затоа што Бог го создал според своето најче, дека истата ја смета за негација на суштината на таквото суштество, затоа што е длабоко убеден дека подавањето на поривот, на уништување, т.е. негативитетот, нужно води кон уништување на човечката екзистенција како Божие створение, бидејќи сосема логично, со тоа се уништува она што е во него од Бога. И во овој контекст, исто така, повеќе од јасно е дека Климентовите текстови не се само морално поучни текстови, туку и дека многу од нив се одлични етички расправи пред се, како и основа за нив, а во исто време денес се уште актуелни. Дека Свети Климент Охридски е морално и етички остварен во постапувањето и во пишувањето, говори и фактот дека тој не заборава да му се заблагодари на Свети Кирил, не само за описненувањето кое му го одзеде неразумното слепило од очи, она што го слушнате и пред малку во Кирилица,
туку и за моралните поуки кои го разгонија светилото на срцето и го просветлија со Богов вдахновени зборови. От тука и ставот дека за Свети Климент Охридски мудроста и патот кон Бога се можни доколку етичноста не одредува правилноста на живењето од Божиот здив дадени и на Бога посветени, и дека таа вистина не треба само да се пишува, она што е уште поважно. Таа треба, преку собствениот живот и постапки, да се шири, да се применува. Па така, не само што е јасно дека Климентовото животно определување, а тоа е ширењето на вистината за Бога и откривањето на истиот во себе, за Него, туку е очигледно и дека не треба да не чуди што за остварување на ваквото определување да практикува типна етика, која е во својата основа, независно дали и колку е религиозно мотивирана и одредена, е една етика која што по својот конечен резултат и по манифестација може слободно да се нарече дека е универзална етика. Универзална по својата сомерливост во однос на човекот и потребата од него да создаде суштество од Бога и со Бога исполнето, за да Бога го свати како изворник на универзалните етички вредности, т.е. како врховна, слободно би рекол и биопричина на етосот, а не само сетворец и сеотрегувач. За да оваа етика биде таква, Свети Климент, она што го прави е нудење на сознание за Бога и неговото спознавање. Но воедно нуди и можност за слободен избор, не само за тоа како ќе се дојде до Бога во себе, туку и дали ќе се спознае дека Бога е во секого од нас и од нас за секого, т.е. дали давајќи им се на другите, ќе му се вратиме самите на Бога. Именно Свети Климент Охридски говореше, ние веруваме дека Духот произлегува од Отца и дека неговиот причинител и изводител е родител на Сина и дека Тој е, се мисли на Духот, и на Синот и преку него секоја се раздава на достоините. Но едно е да излегува, а друго е да се раздава. Првото го објаснува какво е битието на Духот, зашто како што Синот се раѓа од Отца, така и Духот излегува. А да се раздава означува не само вид на битието, а обоготувањето и предавањето, како што би рекол Теофилакт, ваквиот тип на проповедање, темелува етика која и на оној кој ја спроведува и на оној кој ја усвојува, пред се бара спремност не само за усвојување на нови факти, туку и нивно спознавање. Сога човекот се доведува во ситуација да го провери својот дотогашен културно-етички систем, да се одредува во однос на истиот, но и да размислува за тоа дали, прифаќајќи ги овие нови сознанија, ќе почне да расте до Бога, за Бога и поради Бога, или ќе одбие таквата можност. Тоа е слободата. За таа цел, како што наведува Теофилакт, например, Свети Климент го проповеда Божијото спасение на јазичниците и на сите изопштено, држејќи им беседи за спасителните Христови заповеди и за божествените догми, докажувајќи дека како што благочестивиот живот без здрави догми всушност е мртво и смртливо нешто, така и догмите без овој тип на живот не водат кон вечен живот. Знаејќи го ова, Климент за своја основна должност го смета искоренувањето на суеверието и порочноста во народот, како тема за здрав етички живот кој ќе доведе до етичко разбирање на светот како крајна консеквенца. Од тука, сосема логично, и попрецизно кажано, знаејќи за кого работи и за чија слава се спрема, Свети Климент и практично етички размислува истото осмислено во пракса го спроведува. Преведено со други зборови, тој не се занесува со објаснување на оние неразбирливи теолошки прашања, од типот на колку ангели може да застанат на врвот на иглата, тоа не е предмет на неговиот интерес. Не се нурнува во решавање на некои бесмислени теолошки философирање за почеток од крајот на човечкото существо. Туку со едноставни и разбирливи зборови го пропагира Божијото Слово во корист на победата над заостанатоста во живењето, во морален и во материјален поглед. И за таа цел сосема е разбирливо за времето во кое што тој живеел, да истиот се служи со сета расположлива христијанска литература, одбирајќи ги оние дела во кои што тогашните херои знаат да се одречат од подведување на телесност и со тоа се преклонува на победата на духот и постапувајќи всушност онака како што Творецот не учи, преку жртвувањето на својот за оние кои веруваат, за да и тие дојдат до она поради што тој го жртвувал својот. Тој е со ослободеността во духот необходна за доаѓање до свеста за своето постоење како должност кон другите. Иако предходно
претходното севкупно може да, да звучи преопшто, истото точно го одредува вредностниот систем на етиката од која што Свети Климент действува. Имено, Свети Климент, нудејќи сознание за Бога и неговото спознание, укажувајќи на тоа дека не е доволно само да се знае, туку сознаеното и осознаното треба и да се користи, возвикнува, чуе се од злото и прави добро. Тој всушност повикува на одговорност на секого од нас за секого и пред себе и пред Бога. Повикува на одговорност не во смисла дека и другите мораме да ги убедиме или пак присилиме на она да го прават она што ние го правиме, начинот на кој што ние тоа го правиме, да мислат она што и ние мислиме или да веруваат во истиот Бог на ист начин како и ние, сосема погрешно. Туку ширејќи го полето на сознание и спознание, отвора можност секој од нас да дојде до Бога во себе, за Бога, но воедно и за она што треба да го прави за да светот биде во склад со Божијата намера за него. Во овој контекст, во овие неколку реченици се надевам дадов една почетна, односно елементарна форма и увертира за спознавањето на Бога како спознавањето на Бога како манифестација, спознавањето на светот како манифестација на Бога, пред да преминеме на она што е втор дел од она што се моите обсервации и размисли за образованието, да преку образованието дојдеме до разбирање на светот. Затоа, браќа, да не се мамиме и да не се мислиме за бесмртни, ниту да се отдаваме на житински походи, кои ќе се отдаде на таков живот, тој ќе стане Божи непријател и погубник на својата душа, но да се отргнеме, барем од себе, и поради самолюбие да не се лишуваме да искажаваме да благослова од вечна радост, туку да се отргнеме од измамите на овој свет, како што се мовители на Бога, обгрзани од светото кршење, пред многу сведоци, велики баба, се отличуваме од сатаната и од сите негови дела. Овие се дела на сатаната, принесување жртви на идоли, братоомраза, клевета, држање лудина, завист, јарост, омраза, кражба, разбойништво, пијанство, редување, погодување на телото, навредување, песни бесовски, игри, злословење, срамно зборење, вражање, битоубиство, луд, прелюба, горделивост, лага, прекршување на клетва и клонење се со Божјо име. Па ако се откажеме од сите овие работи, за нив да побараме секаква добрина, како што е пишено, отргнувај се од злото и чини добро. И во овој контекст, кога говориме преку образование до разбирање на светот, нужна е елаборација на оние, барем, првично замислени 12 тези, преку кои можеме да дојдеме до Свети Климентовата етика, односно да се обидеме истата да ја разбереме и практично да ја спроведуваме во животот, од кои што за оваа прилика само ќе посветам внимание и време ќе одвојам за три од нив, како евентуален модус на отварање на диалог за подоцна. Првата вели дека, решавајќи да го посвети животот на Бога и во негово име да действува, Свети Климент прави исчекор понатаму, со што и на каде. Со тоа што практично ја спроведува заповедта, сакај го ближниот свој како самиот себе си. Отварајќи го на тој начин и јуј, охридскиот универзитет на кој не се изучува само Божиото Слово, туку и низа практички науки. Со тоа воедно ги удира и темелите на обштествената еволуција како основа на обштествени промени кои на крајот ќе не доведат до обштество на равноправни учесници во неговото создавање. За да на крај би бил јасен овој етичко-социолошки и социјален аспект на неговото действување, овде би споменал само на фактот дека Свети Климент, согласно на историските, социјалните, политичките околности во времето во кое што живее, ирационално ако кажеме дека е способен да дига револуција. Напротив, свесни дека сите сме еднакви пред Бога, сметал дека и сите треба да бидеме еднакви во обштеството. А такви можеме да бидеме само и доколку имаме еднакви шанси за знаење и спознавање како предуслов за подобар и етички по-квалитетен живот. Тоа е и зошто го создава, основната причина зошто го создава и Охридскиот универзитет. Во истиот контекст, за предходното да стане уште малку појасно, консеквентно изведено, значи дека со подигање на степенот на практички знаења и спознание, еволутивно се развива и дел од обштеството кој ќе може
размножувајќи се да го зголеми бројот на оние кои ќе создадат услови кои ќе доведат до обштествени промени во смисла на еднаквост на сите човечки суштества. И во овој контекст, како што подлекува мојот ментор, професор Кирил Тенков, восхитува, вели, неговата грижа за должноста која ја извршувал и за верниците кои му биле поверени, за градот Охрид над кој се трудил да го воспостави Божиот благослов, за луѓето кои од него очекувале збор, кои очекувале совет и кои очекувале поука. Втората теза за оваа цел, основајќи нели православна Словенска народна црква пред преку која го ширело образованието и културата не само во Македонија, туку и во земјите на останатите Словени, она што го скитува и е докажува етичката оправданост на действувањето на Свети Климент Охридски и неговата верност и Божиото послание и Божиот дар даден за секого, независно од јазничната или друга припадност, е тоа што тој истото го права, не нарушувајќи ниту еден идентитет, ниту суверенитет на црквата на која е припадја, но и на народот кому Божиот збор се принесува. Ризикувајќи да дојде до судир со официјалниот став дека Имри и оној кој е распнат под него, може да се толкуваат само на три јазика, Свети Климент, свесен дека до човековото срце и отварање на истото за Бога се доаѓа зборувајќи му на неговиот јазик и од неговиот свет, сосема правилно одлучува да ги заборави тројазичниците, исправно одлучувајќи, што историјата и наширењето на Божиото Слово меѓу словенските народи го докажа тоа, вистината за таткото духот, синот и духот да му ја проповеда и народ да го учи на негов јазик. На крајот на кринштата не му и не му е потребно никакво официјално одобрување, затоа што е познато дека Христос заповедал Евангелието да се проповеда на сите народи. А за да тоа се исполни, Светиот Дух на 50-тиот ден се симна и на апостолите им даде сила да проповедаат, служејќи се со јазикот на народот кој што треба да го донесе до портите на Небесното Царство, дела на Светите Апостоли од Светиот Апостол Лука. И уште едно нешто во овој контекст, пред да го изведеме, или пред да се обидам да изведам еден заклучок за основата на Свети Климентовата етика. Имено поаѓајќи од ваквото разбирање на Евангелието, тоа е всушност и третата теза, Свети Климент практично покажува и докажува дека Христос Спасител и Бог го разбрал онака како што нам ни се прикажува, т.е. како Христос Спасител и Бог од Бога за сите. Но она што е најважно е дека од Божите зборови разбрал не само што не треба да се негираат народите и нивните различности, туку и дека нема привилегирани, кои ќе владеат во секој случај на другите. Тоа покажува дека неговата етика се базира на Божиото разбирање на различностите. Осознал дека Бог ги создал не од забава, туку од потребата, обединувајќи се во разликите, да се спознае разноликоста на светот и Божијата појавност. Оно што уште поважно е Божијата намера, доколку се обединиме во тие разлики, дека можеме да ја покажеме неговата целовитост, или доколку се обединиме во разликите, можеме да ја покажеме универзалноста на тврдењето дека во секој од нас се наоѓа етичност со самиот чин на раѓање. Со тоа би дошле не само до она што во модерни времења нели се нарекува глобализација, туку многу поважно и за тогаш, а и за сега, се чини единството во Бога, без разлика како се нарекува, во љубовта и правдата и праведноста за секого. Не како христијанска обврска, туку како долг на секој човек кон секого, до Бога за себе, во себе и од себе. И завршувајќи со оваа трета теза, ќе се обидам да направам еден можен заклучок на основата на Свети Климентовата етика, барем за оваа прва пригода, нели, започнувајќи и оваа традиција, именно дека од ваквиот начин на разгледување, разбирање на етиката на Свети Климент, именно истата не е само заради потребата да се промени начинот на разбирање на животот на светците, независно од нивниот беатификатор, туку да се разбере потребата од нив. Преведено, она што секогаш се заборава кога се говори или кога се дискутира за меѓукултурниот и меѓурелигискиот, да речеме, диалог, е фактот дека светците се оние кои што, во најмала рака барем, кои што не се оптоварени со потребата за задоволување на нагоните, желбите и побарувањата на оние кои моментно владеат.
туку на слободата на другите ни ја подредуваат собствената слобода, нудејќи им знаење и спознавање на универзалните вредности на љубов, мир и така натаму, генерално темелни зборови преку кои се аргументира во името на Бога. Иако не така ретко, за жал и денес, сведоци сме на насилно обоготворување на човекот. И сето предходно, всушност, поради тоа што независно од тоа како го именуваме Бога, едно е сосема сигурно, а тоа е дека Бог е етика. Односно, не само збир на норми и обврски, туку потреба да не се исклучиме од светот и човештвото. Таа димензија е повеќе од потребна. А уште повеќе, не се работи за тоа што ќе побареме од Бога, туку за тоа што ние ќе направиме да за да секој од нас може да биде во Божијата милост. Новија постулати ја гради својата етика или преку овие постулати е можно да се излучат основните ставови во неговиот, ајде во крајна линија, така наречен етички систем. За да се разгледа оваа шема, нели, кратка шема за можно разбирање, исто така треба и да подсетиме на уште еден факт, а тоа е дека само со ваквиот однос кон себе си, за себе и во однос на другите и за другите, до Бога, за Бога и во името на Бога, може да се дојде до одговорот на прашањето кое е и повод всушност на ова излагање. Дали на овој свет сме дојдени од Божијата милост, за да некој ни препишува правила на игра, или тука сме за да го најдеме Бога во себе, би го покажале на другите можниот пат, за да заедно до Бога стигнеме, да му кажеме благодарам што ме подучува, како да размислуваме за она што го наследуваме и го оставаме, или согласно на тоа како да постапуваме, одрекувајќи се и од делот на својот комодитет. За жал, отсуството на ваквото разбирање или недостатокот од ваквото разбирање на етиката, посебно интердисциплинарниот приот и пристап, особено на овие простори, простори кои што во генерална смисла на зборот па и не може да се пожалат дека им недостасува пролиена крв во името на Бога, за жал уште еднаш не доведува до ситуација дури сега и поточно од почеток да ги откриваме нашите заеднички корени како човечки етички суштества, како Божије творби, но уште повеќе како Божија промисла, како Божија намера, која од различноста создава заеднички вредности за светот според Божијата мера за самиот човек. Тоа се или тоа беше мојот обид или парцијално мојот обид за разбирање на основата на Свети Климентовата етика, неколку основни тези во прилог на истото и се надавам со ова дека ќе отвориме пат за една добра традиција во годините кои што доаѓаат на овој ден, затоа што и црковно дури ден пред, односно на 7-ми, се честува во негово име. Ви благодарам на присуството, на трпението. Добар домаќин, нели јас ќе се повлечам од овде и ќе отстапам простор за диалог во понепосредна форма. Благодарам уште еднаш. Ако погрешно се разбравме, не ја затворил дискусијата, туку напротив ја отворил. Благодарам за излагањето и честите за настап на учениците и најмите ментори, на вистина убав настан. Сосема сум согласен со тебе, колега професор Дејан, дека треба да продолжиме со ова честување и на овој начин свечено и работно. Ебе, овој ќе прочесторите во Господо друштво и ти ова предавање што вечер кај подржам. Добро е што започнуваме со темелно изучување на нашата традиција, на пакти знамените личности, која обележала епоха и чие што влијание трае и до ден и денешен, јако, 1000-годишен период на делот. Оно поради што стана пред мене, да започнеме дискусија на која не покани. Веројатно ти сакаш веднаш да влезеш во предметот. И медија е веднаш во старта,
Па, мене ми се чини дека недостигаше еден поширок обществено-историски контекст во кој животот на Свети Климент и како и по кои главни фактори е формиран неговиот светоглед. Неговиот светоглед е философско-религијски, философско-богословски, со оглед на епохата и времето во кој е живот. Што вака според тебе би било клучно за формирањето на неговиот светоглед? Дети слушно не би елаборација на основни теоретички тези и имена при препараментација, резултација во гибонето, опит на нивната изложност. Не треба да заборавиме тука по мене еден клучен момент, именно слеаноста на световната и црковната власт. Феодализам, тоа време во кое словените не би преминуваат кон државно, кон племенските сојузи се установуваат да државно преминуваат во прва формација на додавање на држава. И нормално под влијанието на Византија го прима христијанството, а во допир со Византија, во допир со таа веќе моќна распространена култура и цивилизација, и писменоста започнува. Таа жалиштата на писменоста се црквите, книжените школи. И не се одвојат, значи, во баш така островот, световната власт, какви што војни ние имаме денес за образованието. Па што според тебе е тука клучно за формирањето на овие етички ставови на Свети Климент Охридски? Кој од овие обществено-историски фактори и компоненти е пресуден за оваа етика која ќе ми е одговориваше во половина и повеќе част? Благодарам. Благодарам, професори, на обслужувањето. Да, и медиа ес, директ. Тоа е моето животно гесло и моето научно гесло. Појдов од, затоа што појдем од позицијата дека историскиот контекст, малте не во 95%, барем предпоставував, од присутните е веќе познато. За периодот, за настаните, начинот на кој што се формира неговиот светоглед, и намаѓа за сходно, или, иако е сервизам, за сходно да повеќе се посвети внимание на неговиот начин на действување, на критериумите согласно кои ги нуди и постапува отколку за историскиот контекст, затоа што и 95% од литературата, така и нас, најчесто се занимава со тоа. Дали во литерарна форма, нели, дали во филозофска форма генерално, секаде ќе го сретнете животниот пат, историскиот контекст и влијанието. Она што мене ме инспирираше и зошто токму и медиа рес, нели, што остави најдлабок впечаток е, дори го имам запишено во една од тие тези, вели Климентовиот врвен етички став е дека до сознание за Бога единствено може да се дојде преку способеноста буквите да не се читаат како графички знаци кои можат да се претворат во звучен состав, туку како начин на читање на знаците за да се препознае неговата присутност во нив. Појајќи од ваквото негово начало, би рекол, логично е неговиот светоглед да биде формиран на начинот на кој што, за кој што и досега зборував, макар што во три тези, а не во 12, да оставиме нешто не и за годините кои што доаѓаат, односно да оставиме нешто и дополнително за истражување за оние кои што сакаат да се занимаваат со оваа проблематика. Но факт е дека инспириран, ако зборот инспириран, не, можеме да го употребиме во овој контекст со едно малку поголемо ограничување, од начинот на живот на просторот каде што тој живе и работи. Факт е дека, да, ја би рекол повеќе теолошко-филозофска наобразба, многу повеќе теолошко-филозофско учење, но во чии што основи, затоа што нито една религија не е лоша религија од аспект на тоа дека пропагира, дека се залага, дека налага во крајна линија правење на зло. Секоја во основа е етична. Така да и во случајот со Свети Климент, тој не прави ништо повеќе од она што е потребно, да не прелее чашата на сознание, од она што е
потребна во дадениот момент кон конкретниот најот, па и пошироко надвор од тие простори во историски контекст. Се надевам. Можна е тука да се дискутира. Аз спрадаме како на ова, кој што формира книжа на школа, главно, е и законите, кои се препишуваат се, што тогаш нема печатање. Значи, како сега неговата духовност, неговата филозофија која е проникната со религијските уверувања, како тој се бори за световни знаење, учениците преку писменост, или преку 3500 ученици минани во неговата школа. Како сега тоа влијање има понадаму, тоа станува жарище на словенската писменост. Да, преку образование до спознавање на Бога. Како поднос која сега, световно и световно, да кажем. Односу... Почнува како нешто свето, писното да се пренесе в верските книги, а добива еден свој силен световен отглас. Кога тоа ми се чини дека најдобро е решено во една реченица. Попусто е вели, светото писмо, ако не е приближено до оние на кои е наменето. Во таа смисла, нели, ако во светото писмо постојат назнаките или главните критериуми за добро морално, очекувано морално однесување, и ако истото во даден временски интервал, во кој што е тој, нели, има репери по кои што се оценува и се бара од самиот народ да се однесува, нели така, начинот на кој што тој го прави е токму преку описменувањето. Слично по принципот кој што многу подоцна, нели, ќе се јави преку просветителите. Не во смисла, нели, факелот на разумот па нанапред со него, меѓутоа во она начална форма дека знаењето е онаа која што треба да не ослободи. Знаењето е онаа која што треба да ни ја даде нашата или да не освести за нашата суштина. Кои сме, што сме, на каде, за каде и како. Само се сватам. Много ужива се извинам во официални пројки, морам се пред да се обрекам на вие. Пак се често, че ги дешташу на мигите, като се оконевате. Немете да ме сватите саркастично, но толку го грешам да молам. Справете. Световно лице од Македонската православна црква не гледам с изюма. Да, нема, нали? Нема. Да. Но вина само се прежава. Молам? Па толку тука е. Значи колку е... Нека се навредат колку сакат, бидите тоа факта во пунту, нали? А тоа е свети тема толку сме, нали? Нашата црква се обикаше... Нали? Тоа зборува за криза. И колку е, нели, нашата вера, колку е субстанцијална или само ритуална. Но, да ме продолжам, мислам дека имам право да имам саркастично за ова. Тоа зборува за нешто. И за одредена ми ги дуга по морална криза. Ова е факт. И од продолжувањето на овој ден. На страна хроничките, нели, теолошки противречности, само би ве замолил колега, некој со задоволство ве слушав и многу научив. Ова не е, нели, вака попалница и некој ласкање. Нема да кажам, ме дали... чуди, туку ме радува. Мене не ме чуди дека така. Малко ако сакате од она импликација, не може да се сетам точно на контекстот, малко со неколку само нели реченици, она импликација Бог е етика. Ако не ви е тешко со неколку, подсетете ме. Бог е етика. Не знам дали би се тоа ми се допадно, или пак спознаем Бог, прашање дали спознаем Бог е Бог што Бог. Агностички гледање. Е две провокативни прашање.
ги разбирате прошајата, не ли? Да, да. Само, накрат. Само се удивувам да најдам каде е точно пасусу, да за да не излеземе од веродостојността на истиот контекст. Знам дека тоа се е. Не поставувам каде може да биде, ама тој е мафијов закон. Не можем да го најдем по текстот. Тоа е прочуен мафијов закон, секојаш она што го барате, последно го наоѓате или на која која не ви треба го наоѓате. Меѓутоа тоа нема да нас пречи или да продискутираме што точно и во која насока би се движила интерпретацијата на тоа Бог е етика, односно етиката е кај него. Во тој контекст и предходниот став на кој што укажав, а тоа е дека нито една религија сама по себе не оди контра доброто. Во таа смисла, нели, во најобшт контекст, може да се толкува и дека секоја религија во основа е етична, затоа што повикува на правење добро, не оди во контекстот на правење на злото или да повикува во основа на злото. Така што, без разлика на нашите драги колеги, пријатели и така натаму, теолози, и други представници од црквата, во суштина, се она што се прави со етички мотив. Без оглед на тоа како го нарекуваме, без оглед во која насока, нели, се обидуваме толкувањето за тоа зошто Бог е вака, на овој начин, не тера, односно ни нуди, ни нуди да правиме добро, дали тоа не е некој искрен облик и така натаму, они се обидуваат од страната на религиозното да толкуваат, религиското како такво. Меѓутоа, сосема јасно е кога ќе седнете и ќе ги исчитате, нели, барем во контекстот на Свети Климент Охридски, кога ќе ги исчитате неговите дела, тие се повеќе однатопени со етичкото, туку многу повеќе во основа инспирирани од етичкото. Само што контекстот и времето во кое што се живе, и затоа реков, он не е способен да дига револуција, и е бесмислено во негово време да го правите тоа. Бесмислено, како историски факт. Меѓутоа, начинот на кој што ја прави таа револуција во однос на отворањето на Охридскиот, да речеме, универзитет, кој што без навреда нели на европјаните, меѓутоа е првиот во Европа, го прави на сосема солиден начин, ја поставува, односно, ја практикува, ја применува, ја практикува таа своја теза. Дека преку знаењето, повторно на што подоцно просветителството во најопшта смисла на знаењето на кое што ќе не ослободи, во вистинска смисла на зборот, иако во просветителството импликациите се по-различни, каде што во Тервели, Сотретеја, Бесрамничката или, не знам, Ламетри се прогласува, или Холбах се прогласува за непријател на Бога и така натаму. Без оглед, во својата елементарна форма, во својот историски контекст, своето и согласно своето, ајде така да го насловиме, не, филозофско си жена, делата кои што ги прави, е сосема легитимна позиција. Така што ви благодарам. Иако не можам да го најдам. Така е, многу поактетик што говорите. Само, уште она, спознен Бог не е Бог. Тезата за тоа, спознаен Бог не е Бог. Спознаен Бог, тоа сум всушност јас. Затоа што е наличие на мене, односно ние сме направени наличие на него. И надвор од тој образ, образец на создавање, особено на действување, ние излегуваме од неговата милост. Спознавањето на Бога е всушност дофаќањето на вистината, во овој контекст на етичкото, односно на врната доблест, на врната идеја зошто и како да се прави добро и на кој начин е тоа оправдано. Затоа што спознавајќи го Бога, јас се качувам, Јован Лествичник, скалило погоре, кон својето доусовршување во финална форма. Иако не можеме никогаш да дојдеме до таа финална форма, меѓутоа патот кој што го одиме е всушност, или патот кој што го одиме и маките со кои што ги поминуваме, качувајќи се нагоре, го дават легитимитетот на сиот наш напор. Доусовршување. А што би било ако не? Имам. Благодарам.
Dobro. Dobro, možemo i neformalno. Bez... Благодарам на излагањето. Јас ќе продолжам таму каде што моите двајца предходници дискутанти нешто кажа. Историскиот контекст во кој што твори Свети Климент. Од вај поминале 200 летија од како нашите предци дојдени како пагани на упразнетата територија на Римското царство, кое што веќе не постои, се покрстени. Меѓутоа, секако дека паганските обичаи меѓународно продолжиле. Сведоци сме дека дел од тие пагански обичаи продолжуваат и денес, Коледе, црквата се буни против тоа, меѓутоа традицијата продолжува. Да не идам, значи, илјада години напред, туку да се вратам во тоа време. Бидејќи народот има инерција да биде троб и тешко да ги прифаќа новините. Свети Климент, откако било писменет и откако превел списите на словенски јазик, најверојатно почувствувал дека кај народот се уште постои традицијата да се негува паганските обичаи. И затоа тој се обидува преку етиката да влие врз народот, затоа што беспредметно би било неговото делување ако би делувал само за себе, а не во служба на народот. И ние денес сме му благодарни што преку тие 3500 за нас анонимни негови учители, сме ученици, сме описмените. Особено есенчани за јаболките. Затоа што е познато дека тој им ги донел од Грција. Затоа што земјиштето не е обработено, народот нема од што да екзистира и еден од начините е токму тој. Преку садење на... Не сакам да влегувам во тоа подрачје дека начинот на производство ја определува свеста. Не, меѓутоа интересен факт е кога говориме во таа насока, односно преглавноста на таа теза дека ако не примените ништо во пракса преку народот за кој што всушност и работите на начин на кој што тоа треба да го направите за да тој не му биде проблем, односно голема тежина да го пречвака материјалот, односно да се приближи кон Бога, ако не само преку својот пример, току генерално, дори и самиот морал, нали, по дефиниција, збирно уредување, традиција, религија и така натаму, во тој контекст, да, и тука е сосема легитимно прашањето до кој степен успева и на кој начин го прави тоа. И зошто го прави? Затоа што, ако знаете кој е иницијалниот момент да тој тргне во еден таков интелектуален поход, ја би го нарекол, второ, ако знаете зошто тоа го прави, и трето, ако ги знаете последиците од тоа действување, односно, ја знаете актуелната ситуација согласно временскиот, односно, историскиот контекст, сосема е оправдано. Сосема. Зошто денес треба да говориме, односно да отвориме и да почнеме да создаваме традиција да го анализираме неговото дело. Ова година ќе биде етичкиот аспект, следната година ќе биде нешто друго, се надеја. Трето, меѓутоа мораме да работиме на тоа што е овде. Затоа на почетокот реков најтешко е кога си, не, најубава е поканата да си видиш дома за брзниците, ама и тешкиот дел сите го испушна. Кога треба свој меѓу своите да опробаш на камен, колку е цврстината на камен. Во оваа смисла да дојдеш, односно, пред своите да говориш за своето,
начин кој што и гледаш нешто, односно ја гледаш цврстината на тој камен. Мене ме радува, макар и 15 останало е нели до крај, мене ме радува и таа бројка од 15 да говориме, односно да го отвориме, да отвориме ново поглавје во толкувањето на она што го имаме овде. Затоа што и тоа е дел од една историја, незанемарива. Напротив. Ако смеам да додадам уште нешто, без да биде свесен, тој подготвува терен за појава на Ренесансата. Меѓутоа, за жал, знаеме историски што се случува и во самиот зародиш Ренесансата, која се готви кај нас, бидува пресечена. Па друг ја пожнеа светската слава за Ренесансата. И тоа не е само една импликација, има уште мал милион такви импликации, мал милион или ваку фигуративно кажено мал милион импликации. Една од нив е неговиот совет. Нао, она што тој го прави, во неговиот манастир таму, тоа е всушност без оглед на сите католички списи, без оглед на сите католички изјави, отци и така натаму. Тој е првиот биоетичен, не етичен, биоетичен во Европа, не Фрицијар 1924. Многу, многу на нас. Првата болница, првите бесплатни лекувања, потребата на травките и така натам. Ако одиме по таа линија на размислување, не. Меѓутоа се случува оно што се случува и тука застанува таа нишка. Се оцекувате. Така што, истражувајќи што е можно повеќе, копајќи подлабоко, директно и медија рес, нели, можеме уште повеќе да дојдеме до по-релевантни, по-битни, по-големи сознанија од ова што сега начално го зборим. Ова се само тези. Светска филозофска конференција, имаше и четворица само философија. Значи, ако го поставиме, кога што го поставите ова прашање, како ќе ја промислуваме денештава овде стварност македонска? Затоа што единствена успешна терапија е да се постави проблемот. Софијата прво се занимава со прашање. Зошто во Македонија има морално лудило? Зошто во Македонија нема етика? И тоа нема етика од тие што цел ден ги гледаме, не политичарите, така наречените интелектуалци. Зошто по на француска дефиниција интелектуалец не е тој што има докторат, туку тој што јавно ги искажува и ги брани своите ставови. Сега, во последно време, има малку зголемен диалог. Меѓутоа, ако гледате, во тој диалог нема ни теза, ни против теза, ни аргумент, ни факт. Се уште се води безпоштедна политичка војна која е виновен за состојбата во која се наоѓа Македонија. Ние 1991 година, ако смеам да кажам, добивме држава на подарок. Советскиот лидер Михаил Горбачов, еве дописник на Македонската телевизија, па знам добро, тој, растурејќи го Советскиот империум, го растури така наречениот социализам и пукна и Советскиот сојуз, и Чехословакија, и Југославија.
Arnoam, ovde vo našava država, Republika Makedonija, za razliku od Slovenije, nema se ušte liderstvo. Znači, ona negativna selekcija što nije nametna bolševizmom, su Lenin, Trotski, Stalin i ta grupacija, se ušte denes se čustava u Makedoniji. Negativna selekcija, se promovira mediokritet, зашто само човекот е суштество што се разликува од другите по морал. Ова е тема ти што е наметнена. И мислам дека ако ние не успееме со таа терапија што се вели образование, со филозофикација на образование, со сериозно учење на критичко, творечко и прогностичко мислење и етичко однесување, нашава држава или нашава заедница има мрачна перспектива, без оглед дали ќе не втурна цеја показна во НАТО, зашто Путин се заканува со кинеските долари да дојде овде, или нема да влеземе во НАТО. Значи, ние треба сами да се избориме за нашето воздигнување, а тоа може само преку образованието. Ние што сме учеле професионална философија, знаеме. Единствен начин да се спасиме душата е образованието. А ние може да се избориме само ако бидеме погласни. Без све до кога Сорош или Шорош 94-та година кога ви даје тие парите да купиме нафта и бензин, го рече на Григор. Викајте ако ве тепат, немој да молчите. Имав една многу непријатна емисија за Холокауст, во која ми беше гостин Јован Бранишковски. Во еден момент рече, за се сте виновни вие новинарите. Па јас не се уплашив, ама го прашав, ние сме виновни што со боксој се тепате во Светиот Синод? Ние сме виновни што Тимотеј и Петар со боци ги избрка од Австралија? Или што возите джипој од 200.000 марки? Ете тоа е. Ако црквените лидери со личен пример не покажат што е морал, не може да бидеме многу оптимисти ако чекаме од политичарите. За сега благодарам. Сосем кратко, да, се сложувам со вашата констатација, го делам малта ли истото, мислам дека како образованието е нужно тоа, но сега се поставува друго прашање во однос на квалитетот, суштествеността на образованието. Тоа е првиот момент. И втора работа, односно вториот момент, без лидерство да, и со тоа се согласувам, не одиме никаде надалеко. Зошто? Затоа што ако во светски рамки пред 30 години доживеавме морална криза и сходно на неа, нели, ајде да наречеме така ренесанса на моралот, односно ренесанса на етиката по себе, таа не стигна овде. Ама кризата се уште постои, таа морална криза. И ако погледнеме колку години сме во транзиција, која што по дефиниција во било кој речник транзиција значи брз премин од една на друга страна, односно од едно место на друго, а ние го буткаме тој процес 25 години, не сме ни земја во развој, ова е мој став, значи, не е ни оддалеку така чудно што и моралната криза 30 години и треба, па за да може да дојде морална, односно ренесанса на етиката, односно на моралот, како така. Така што сосема се сложувам со вашата констатација, свесен сум за тоа што се прави и може би една од причините, без оглед што ја преска, нели го нареков, од смеја нашала, нели, направивме едно чествување, ако ништо друго, вечерва, токму заради тоа. Благодарам на уводничарот со прекрасната тема, јас би рекал секогаш актуелна, а особено во овакви прилики како што во кои смо актуелно се наоѓаме во државата, воопшто во општеството. Беше потенцирано важноста од етиката, етичкото однесување. Сосема се слагам, јас сум од генерацијата која се воспитуваше во тој дух на етичност, како во
училиштата, така и во домашен вид. И не можам да се ослободам од впечатокот дека тоа се уште ме држи и многу ме радува што му се дава актуелност при такви светковини како што е денот на обележувањето за Свети Климент. Она што отсутствува некој представник од клерот, може би разбирливо од причина што негде на друго место го обележуваат како нивни празник, теолошки, богослужбени и така натака. Беше спомнато од претходните дискутанти важноста на образованието во овие околности и наместо да цвета етиката, етичноста, да е све присутна, како што вербално се тоа пропагира, за разлика од тоа, тој простор на етиката и етичноста се повеќе е узурпиран од други сили, да кажеме политички, каде што доминира други сили во форма на дворичност, во форма на итрина, во форма на некако си скриена намера за доминација, искористување и така натака. Да не бидам сиријан. Го поздравувам, повторно ќе кажам ваквиот настап, меѓутоа да биде се повеќе присутен во средините кај што се децата во развој, кроз примери кои се адаптирани за нивната возраст, да им се приближи важност, може да очекуваме дека сум демоде во размислувањата од причина што сме сведоци што све сме доживеале, ако сме доследни во практикувањето на етиката, со некакви последици за себе лично, за близките своји така натака. Меѓутоа, треба да се издржи и да им се укажува на младите дека секогаш се исплати. На прашањето дали се исплати, да, секогаш се исплати да биде доследен етичен во однесувањето и кон себе, и кон другите. Благодарам. Сосема на крај, само една анекдота, која говори во прилог нова, во потврда нова што вие го говоревте. Обично мене кои ќе ме прашаат, тоа некако како реминисценција ми се враќа, кои ќе ме прашаат што предавате вие, она велам што вие најмногу го зборувате, а не го правите. Или една во контекстот на анекдотите, она од мојот ментор своевремено професор Тенков, која велеше која ќе ме прашат што предавам, односно за етика која треба да им кажам дека предавам, тогаш ми се плаче. Преведено, што значи тоа? Штом толку многу зборуваме, што ме она толку модерна посакува, тоа значи дека нешто не чини. Во моментите кога не се говори за неа, односно се подразбира истата, дека тоа е вообичаен начин на однесување, тоа значи дека се е во ред. Во тој контекст, уште еднаш ви благодарам за присуството, за времето и трпението и упорноста за реализација на оваа идеја и за следна година, нели, ве чекаме повторно. Ако не овде, тогаш во рамките на филозофското друштво под дефолт. Ви благодарам.